И овој 1. мај ќе се прослави работно и повторно ќе се отвори барањето за минимална плата, велат од Сојузот на синдикати на Македонија. Нашите оценки се на вистина дека е дојдено време во Република Македонија да утврдиме минимална плата. Значи, станува збор за утврдување на законско решение на минимална плата под која не ќе може никој работник во Република Македонија да зема плата. Според нас тоа е исклучително значајно и добро, не само за Сојузот на синдикатите на Македонија, не само за работниците, тоа е значајно и за самите работодавачи, бидејќи на тој начин јасно ќе се дефинира кој може да плаќа минимална плата и кој може да биде работодавач во Република Македонија, а за државата исто така можност за елиминирање на работата на црно, на сивата економија, како и поттикнување и дополнителна можност наполнење на буџетската каса со оглед на тоа што јасно ќе биде дефинирана позицијата на сите работници во Република Македонија. На денешната средба со синдикалните представници од регионот биле презентирани дел од досега реализираните активности на ССМ, како на пример иницијативите за измени и дополнување на законот за пензиско осигурување, иницијативата за формирање на солидарен станбен фонд, организациските реформи, членството во Светската конфедерација на синдикати, активностите на економско-социјалниот совет и друго. Ова смислате и повлекувањето на член 115 од Законот за здравствена заштита, каде што дури беа предвидени одредени намалувања на платите на лекарите, што значи во еден конструктивен социјален диалог со социјалните партнери, обезбедувавме на институционална основа за решавање на проблемите. Понатаму, нашите активности кои ги имаме во делот на повеќе стратегии, пред се околу размислувањата за активирање на процесот на соодлучување во Република Македонија, како и активностите што ги имавме во делот на континуираното следење на социјалната економска состојба во Република Македонија и за прв пат она што го направи Сојузот на синдикатите на Македонија, промовирање на синдикалната потрошувачка кошничка, која за брзо време, за неколку 10-15 дена, ќе имаме и втората објава. Се разговарало и за мобилизирање на членството во ССМ од Битола и регионот.